Два дена дискутираме за една тема која што навистина не само во нашата држава, туку насекаде било каде што би требало да се дискутира, би покренала доста внимание од страна на целата јавност, бидејќи здравството е област во која што секој во животот се соочува со нив, дали е тоа при раѓање, дали е при одредена болест, дали е при смрт и така натаму. Јас само можам да кажам дека здравството е гранка која што секојдневно се менува, која што секојдневно благодарение на новите изуми кои што се прават во оваа индустрија оди напред, постојано се добиваат нови апарати, нови по-софистицирани уреди за лечење на одредени болести и така натаму и така натаму. Меѓутоа, јас сакам да кажам дека Република Македонија, како држава која што веќе 20 години е во транзиција, очигледно ова што денеска го дискутираме заради тоа што во изминатиот 20 годишен период, без разлика дали било тоа влада на СДСМ, дали било на ВМРО ДПМ, не сме го следеле чекорот со светското здравство или со европското здравство, и од тие причини се уште овде имаме пратеници кои покажуваат слики од одредени простори во болниците кои навистина не се пријатни, се уште имаме застарени технологии, апарати и така натаму и така натаму. И треба да вложи во опрема. Требало секоја влада да вложува најмалку уште по 100 милиони евра и веројатно сега ќе имавме еден здравствен систем кој што ќе далеку подобар од здравствениот систем кој што го има моментално Република Македонија. И јас ја разбирам опозицијата, го разбирам СДСМ дека навистина тој нешто треба да критикува, како опозициона партија треба да наметнува теми за дискусија во ова собрание, меѓутоа не ве разбирам во една работа. Зошто она што е навистина добро, ниту еден од вас не се осмели, немаше храброст да каже дека да, можеби ситуацијата во здравството не е сјајна, меѓутоа има и работи за кои што треба да им се честита и мерки на оваа влада. Како што и одредени мерки кои што ги превземала оваа влада, можеби до крај не се реализирани оне како што треба. Па овде да дискутираме во таа област, дали треба нешто да преземеме со конкретни предлози, идеи од ваша страна. Очигледно вашата цел е да се исплука сето она што е поврзано со ВМРО ДПМН и да се каже дека и тоа што чини, не чини. Меѓутоа, затоа пак сте и во таа позиција која што сте, значи граѓаните на Република Македонија ова го гледат и затоа 3 пати на парламентарни избори губите. Се додека не се смените праксата на вашето политичко делување. Меѓутоа, тоа е ваш проблем. Сега, бидејќи јас не сум експерт за здравство, меѓутоа како политичар, пратеник и граѓанин на крајот на криштата, добро ги познавам приликите во струмичкото здравство, ќе се задржам малку, значи мојот говор ќе оди во една локал патриотска нишка, бидејќи не можам да зборувам каква е ситуацијата на болницата во Прилеп, во Тетово, во Гостивар, затоа што никогаш во животот и не дај Боже да одам за лоши работи, можеме добро да одам за добри работи, меѓутоа можам да зборувам и такако за Струмичката болница. И бидејќи многу наши колеги од СДСМ рекоа дека ние бегаме од периодот 98 и 2002, јас нема да побегнам и ќе кажам дека сите оние, за разлика од СДСМ, кои што се огрешиле спрема законот, одговараа и добија и затворски казни и правосилни. Вашиот министер не можеме, Господи, да го најдеме. Се крие со двојни државјанства, тројни и така натаму. Меѓутоа нема општо. Например, е направено во Струмица и Струмичкиот регион. Преку Сдруженијето Лекари без граници комплетно реновирано нервно оделение. Амбуланти во здравен дом и инекционо оделение комплетно поплочени. Преку организацијата болници на пријатели на бебиња комплетно реновирана гинекологија. На интерно соба за интензивна нега, климатизација и вентилација на рентген просториите после 25 години од нивното формирање. Биохемиски лаборатории после 12 години, 2 нови возила за превоз на пациенти и она најзначајна инвестиција во вредност од 4 милиони марки, тоа е оно фамозно ново крило на Струмичката болница, кое што стоеше 18 години во карабина фаза и од парите од Телеком со инвестиција од 4 милиони марки, тогашни марки, се дојде до одредена фаза, значи се постави внатре инсталација, се затвори со прозорци, врати и така натаму и се направи фасада. 2002 до 2006 година не се стави ниту еден прозор, за да сега повторно изгледа ние ќе имаме таа чест во наредните 2 години
да ја комплетно довршиме тоа нокрило со инвестиција од 7 милиони евра. Сега, бидејќи овде имам листови каде што пишува 98-2002, имам и едно мало листче каде што пишува 2002-2006 година. Тогаш за колегите, бидејќи можеби и нормално е да не знаат за Струмица, директорот на болницата дојде бидејќи благодарение на една јавна трибина се истакна пред вашиот партиски лидер Бранко Црвенковски со една реченица: клетите да помене овци ни направија тоа и после 2 месеци човекот стана директор на општата болница во Струмица. Не само што не закоевте ниту една шајка во Струмица, во болницата, туку успеавте во март месец 2004 година со измена на законот за технолошки вишок да избркате 33 тројца луѓе со решение вработени во општата болница во Струмица. 33 фамилии ги оставивте на улица. Исто така, заборев да кажам дека во период од 1998 до 2002 година 11 луѓе се пуштени на специализација. Тие се сега носителите на јавното здравство во Струмица. Од 2002 до 2006 година пративте само тројца, за да сега повторно од 2006 до 2011 година имаме 6 патра специализација и сега од наредниот месец уште 6 нови доктори. Меѓутоа, сакам да кажам и што е тоа што сега се направи за здравството во овој последен период, кога нели вашата пратеничка група вика дека има колапс во здравството. Сакам да ви кажам дека во овие 5 години, од 2006 до 2011 година, во Струмичката општа болница се инвестирани повеќе од 3 милиони и 600 илјади евра. Околу 1.600.000 евра се во опрема, а исто така околу иста толкова сума и во инфраструктурна преориентација на болницата, значи нова фасада, промена на прозорци, врати, доградба на одредени простори, помоши и така натаму. Ке ги спомнам само дел, бидејќи немам очигледно многу време, од вкупно 35 апарати кои што ги има добиена новата болница. Тоа е компјутерска томографија, ултразвучен уред, компресор за машина за дишење, стационарен инкубатор за предвремено родени пациенти со монитор, видеогастроскоп, видеопроцесор, хируршко светло, аспиратор, монитор, црево, хируршки стол и така натаму. Значи тоа за колегите од Струмица можем слободно после ако имат реплика и ќе им го дадам. Тоа се исклучиво од средства од владата на Република Македонија. Исто така од сопствени средства се набавени стрес тест систем со уред трака, кардиолошки ултразвук, фибероптички гастроскоп, подвижен инкубатор, ултразвучен уред, рентген апарат и така натаму. Со одредени донации се донесе и мамограф за рано диагностицирање на рак на дојката кај жените, една од болестите кои што е најмногу развиена. Исто така со сопствени средства општата болница купи 3 нови моторни возила и едно санитетско возило со комплет опрема за реанимација, благодарение на владата на Република Македонија. Се направи кров на инфективното оделение, сите бевме сведоци кои што малку ја познаваме болницата, дека таму беше страшно, ги имавме истите тие слики кои што сега колегите ги покажуваат по другите градови, меѓутоа тоа во Струмица е минато. Да не зборувам за фасадата на главната зграда на општа болница, во тек е смена, како што реков, на дрвените 30-40 годишни прозорци со нова ПВЦ столарија, во тек е исто така реконструкција на влезот на болницата со реконструкција на хируршките амбуланти, изградба на нов централен шалтер и така натаму. И затоа, кога зборуваме за здравството, нема потреба да не ги компарираме работите, што тоа ВМРО ДПМН е направил, што тоа СДСМ направил. Значи, еве јас ги повикувам на контра да ми се јават на реплика моите колеги од Струмица и да ми кажат, еден нека се јават и по телефон, ако треба да прашат, не е проблем. Еден единствен апарат, повреден од 50.000 марки или евра, како сакате, кој што во ваше време е донесено во Струмица. Единствената реконструкција која што ја направивте на уштото оделение, во првиот момент беше најавено дека е спонзорство, за да после доаѓањето на и се уште актуелниот директор, фирмата изведувач го тужи и вашиот директор се појави на суд и каже дека да, медицински центар треба да го плати тоа на фирмата изведувач, сега не е фер да ги спомнам фирмите, со плюс 20.000 евра камата. Тоа е споменато од вашето време. Благодарам. За реплика е